Да се потсетиме малце како се изведуваше операцијата делење на дропки. Ќе покажеме на осум примери. Првиот пример. Во општ случај, кога имаме А врз Б да ја делиме со дропката С врз Д. Како постапуваме? Дропката деленик, А врз Б, ја множиме со реципрочната вредност на дропката делител. Можеме и поинаку да постапиме, само во случај кога А е деливо со С и Б е деливо со Д, тогаш можеме директно да делиме, и тоа при решавање на задачи ретко ќе сретнеме таков пример. И сега веќе ова е множење на дропки, што се надевам дека го знаеме. Втора задача. Три четвртинки поделено со 15 шеснаестинки. Три четвртинки ќе го множам со реципрочната вредност на 15 шеснаестинки е 16 петнаестинки. Множење на дропки. Забележувам дека можам накрсно да ги кратам. 3 и 15 со 3, останува единица, а овде останува 15 поделено на 3, 5. Ајде па на страна ќе се пишеме поради резултатот што треба да се добиеме. 4 и 16 ги кратиме со 4. Штом останува единица, нема ништо да пишувам. А овде останува 4. И сега решението ќе ни биде, количникот на овие две дропки ќе биде 1 по 4, 4, значи во броител ќе имам 4, а именител ќе имам 1 по 5, 5. Четири петинки е количникот на овие две дропки. Трета задача. Мешан број поделено на една шестинка. Мешаниот број ќе претвориме во нечиста дропка. 3 по 3, 9 и 2, 11 третинки. 11 третинки. Нешто бојата не ми е добра. Да пробам повторно. Се извинувам, сѐ уште сезона на грипови. По реципрочна на една шестинка е 6 врз 7. Имам накрсно да ги кратам 3 и 6 со 3. Овде ќе ми остане 2. И сега ќе добијам решение. 11 по 2, 22. Во именител би имал 1 по 1, 1, тоа нема потребно да пишувам. Четврта задача. 1 ќе го множиме со реципрочната вредност на дропката 7 по 5, 35 на 30 и 35 плус 2, 37 седминки. Е 7 врз 37. Штом еден од множителите е 1, производот е еднаков со другиот множител. Значи, овде ќе имам количник 7 врз 37. Тоа е количникот на 1 поделено на 5,2 седминки. Петта задача. Во неправи дропки, во нечисти дропки, 2 по 4, 8, 1, 9 половинки. Поделено, а ние ќе запишеме помножено со реципрочната вредност, броител ќе биде 4, а именител 4 по 2, 8 и 3, 11. 4 единаестинки. Имам да кратам со 2, тука единица, овде двојче. И сега решението ми е, количникот ќе ми биде 9 по 2, 18. 1 по 11, 11. Еднакво Не смеете вака да го ставите решението, затоа што не е довршена задачата, не би ги освоиле предвидените поени доколку вака го ставите решението. Во мешан број ова да се претвори, ќе ни биде едно цело. 1 по 11, 11, до 18 ни требаат уште седум. Значи, 1,7/11 е количникот на дропките од петтата задача. Шестата задача. 8 по 7, 56, и 5, 61, врз 8. Помножено на 7 осминки, реципрочна вредност му е 8 седминки. Дали имаме да кратиме нешто? Имаме, кратиме. Осумките ќе ги поништиме. И ќе ни остане 61, не ми успе бојата, врз 7. Ајде тоа колку цели имам? Осум цели. 8 по 7, 56. И седминки ќе ни останат 56 до 61, 5. 8,5/7 е количникот на дропките од шестата задача. Седмата задача. Мешаниот број во нечиста дропка. 3 по 3, 9, и 2, 11 третинки. Катастрофа, значи, на стеклото. 11 третинки. По реципрочна вредност на 11, намерно одбрав ваква задача, за да ве потсетам дека реципрочна вредност на природен број е 1 врз бројот, што е 1 врз 11, ќе биде реципрочна вредност на 11. Имаме да кратиме со 11 и остана само 1 во броител. Значи, не ми оди денес со овие бои. 1 врз 3, една третинка е количникот од седмиот случај. Осмиот случај. Имам еден општ случај. К врз Т поделено со Ц врз Б поделено со Л врз М во заграда последните две дропки. Морам да работам во заграда. К врз Т ќе го препишам. Поделено со дропката деленик, Ц врз Б, ќе ја множам со реципрочната вредност на дропката делител. Ќе имам М врз Л. Ето, Л малку да го избришеме. Еднакво. К врз Т поделено со производот на овие две дропки е, во броител ќе имам Ц по М, ЦМ, во именител БЛ. Еднакво. Сега имам делење на две дропки, дропката деленик ќе ја помножам со реципрочната вредност на дропката делител. Реципрочна вредност на оваа дропка ќе ми биде БЛ врз ЦМ. Еднакво, сега имам само множење на дропки. Тоа веќе добро си го знаеме. И ќе добивам во броител К по Б по Л, именител Т по Ц по n. Се надевам дека и доколку имавте проблеми со операцијата делење на дропки, гледајќи го ова видео, овие инструкции, ги надминавте тие проблеми. Благодарам на вниманието.